Добро вечер. Ова е новото издание на емисијата за македонските работи. Вечерва мој гостин е професор доктор Александар Литовски. Александар, добро вечер. Добро вечер. Денес имаме убав повод за разговор. Тоа е најновата твоја книга «Идејните основи на борбата за македонска национална држава 1941 година 1944 година». Мене ми се допаѓа определбата за идејните основи, бидејќи во секоја борба мора да постои идеологија. И не се сеќавам дека некој скоро посветил внимание на идеологијата. Ти тоа го разгледуваш во хронолошки ред, забележувам во книгата. Дури и почнуваш со она што представува следење на македонското прашање, но и на националната мисла во периодот меѓу двете светски војни. Ајде да почнеме најпрвино тоа, па после ќе одиме хронолошки како се развиваат тие теми. Да. Значи, сосема природно е да се разгледуваат процесите историски, не е точно каде што се фиксирани, туку од поназад. Сите процеси историски водат некаква генеза од претходно. Според тоа сосема е логично да се разгледаат процесите што се случувале во Втора светска војна, почнувајќи од времето пред неја. Дури во назнаки, по кратки, има од крајот на 19 век, бидејќи тогаш се поставуваат крај на 19 и почеток на 20 век, се поставуваат некои идејни основи на македонската национална борба и оттаму книгата е и така концепирана, барем да се добие вовет, за да се стигне како се врз кои идејни основи македонците воделе борба 41-44 година. Секако, меѓу двете светски војни сосема е специфична ситуацијата и поразлична од за време на Втора светска војна, од едноставна причина што се излегло од Прва светска војна, македонското револуционерно движење било страшно поделено, внатре имало различни идејни струјења. И не се работи само и за идеологија, затоа е насловот идејна борба. Таму се работи за и национално прашање, и идеолошко прашање, и економски прашање, и политички, и прашањето за државност. И тоа е некоја идеја. Значи, не постои борба успешна, поготово каде што нема некаква идејна подлога за разни клучни сегменти од таа борба. Било да се државотворни, било да се економски дури, секакви други. Во таа смисла, јас се обидов во книгата да ги опфатам сите овие идејни основи што ја сочинувале борбата 41-44, секако влечејќи корените од меѓу двете светски војни и да кажам како се надминале поделбите, затоа што македонското револуционерно движење и македонската борба се многу поделени меѓу двете светски војни и на овај дел врховистички, и на овај дел комунистички. И во тие борби се искристализирале некои идејни основи како основа на таа борба. Значи, борбата за државност постои во сите елементи. Значи, сите се борат за некаква македонска држава. Е, сега, како ќе биде концепирана, каде ќе влези, со кој ќе биде сојузници, то се веќе различни групи имале различни идеи како тоа да го направат и сите тие прашања тука ќе се опфатени. Да, и забележав дека посветуваш и внимание на комунистичкото движење во однос на овие две основни прашања, значи македонското прашање и националната мисла. Значи, тоа е исто, меѓу двете светски војни двата главни правци се десницата и левицата, условно земени, и двете имат различна концепција за тоа како да се реши македонското прашање или во случај македонското национално прашање. Накратко само дај ми два примери, на пример како оди во едната струја, како оди во комунистичката. Значи, во едната струја оди независна Македонија со како предуслов за присоединување кон Бугарија. Тоа е она Ванчо Михајловистичка, да речам, струја која се борела за независна и самостојна Македонија како прва етапа од присоединувањето кон Бугарија и тоа 41 година со освојувањето на Македонија од Бугарија и се реализира и затоа тие струји внатре се вклопија во државниот апарат на Бугарија окупационен во Македонија. Другата струја влечи корени од комунистичкото движење и она и не само од комунистичкото, тука и она ако се знаат
Тоа малце сака поширока елаборација. Се работи за Македонската федеративна организација, која е дел од почетокот на 20-тите години од тоа Македонско револуционарно движење, каде што државноста почнала да ја вклопува во некаква федерација. И внатре во Македонија, и поширока федерација, дали би било Балканска федерација или некаква подунавска федерација, дури се правеле некои проекции разни. Важно во систем на поширока федерација да се реши македонското прашање и на тој начин да се стигне до обединување на трите дела на Македонија. Тоа го превзели и комунистите, преку Коминтерната секако и преку Балканската комунистичка федерација тогаш, и тие сметале долго време, се до Втора светска војна, дека Балканската федерација е форма преку која може да се реши најправилно македонското национално прашање, и со таа платформа се влегло скоро 41 година во борбата за македонска национална држава. И тоа се рефлектира за време на борбата 41-44. Тоа сакав да преминеме на тоа, а не случајно те прашувам за основните определби на овие две различни нели групации, бидејќи нашата публика не е специјалист за она што го работиме и добро е да знаат како одат процесите. Е, сега забележувам, веќе почнува и самиот спомнуваш народно-ослободителната борба и како се одвиваат овие идејни основи на почетокот од Втората светска војна, со тоа што сепак македонското ослободително движење е на антифашистичката коалиција, партнер, соработник, влегува. Сојузник. Така. Значи, и сојузник, и тоа е веројатно едно од клучните идејни основи што се направи осојузување со антифашистичката коалиција, големата антифашистичка коалиција, во кој главна улога сите знаеме играа Советскиот сојуз, Соединетите Американски држави и Велика Британија. И благодарение на тоа завршивме на победничката страна на историјата на крајот на војната и благодарение на тоа веројатно и создадохме држава. Затоа е тоа една од идејните основи и таа антифашистичка определба и е можда и клучна во тој период, бидејќи беше некоја поширока светска приказка. Иако тука ги имате и оние другите, нашиот дел од работата во тој контекст и во таа борба е да се создаде вооружена сила која ќе се бори. Никој нема на никого да му даде слобода и држава без тој да придонесе во некоја заедничка борба, дури или сам да се избори за тоа. И создавањето на вооружена македонска војска, ајде ќе ја речиме, иако таа официјалното име е Народно-ослободителна војска и партизански одреди на Македонија. Значи, македонската војска, создавањето е исклучително комплицирана и сложена задача, меѓутоа е нужна за извојување на слободата и државата македонска. И затоа во книгата јас посветив доста голем простор на организирањето на партизанските одреди и борбите кои тие ги воделе за да се стигне до слободата 44-та година. Ајде една специфика од така, едно фрагментарно. Значи, бидејќи збораме за други идејни основи, добро е, бидејќи јас инсистирам и прва точка ми е и главна ми е, клучна според мене е во цела работа, како идејна основа, инсистирањето на македонското движење, тогашно комунистичко, левоориентирано, на македонската национална свес и македонскиот национален идентитет. Значи, од 41 година до 44 година, за се можело да се дискутира, ама за македонскиот национален идентитет не можело да се дискутира. Скоро сите документи на што се пишувани во текот на Народно-ослободителната војна инсистираат на македонски национален идентитет, кој е различен од бугарите, србите и грците, дека македонците се посебна нација, дека македонците имат право на самоопределување и дека македонците имат право на собствена национална држава како сите останати. Овдека само ќе направам едно информирање на публиката, значи ти тоа го разгледуваш во однос на трите држави, Кралството Југославија, Грција и Бугарија. Значи, тоа не е само на ниво на државна политика, тоа е на на едно идејно ниво, затоа се идејни ова. Тоа е едно идејно ниво. Проблемот со различно со србите, грците и бугарите е проблем и на партиите дури. Значи, не постои ни една политичка партија десничарска која пред Втората светска војна, за време на Втората светска војна признава македонска нација. Така. И
од правењето дистинкција и со нив, не само на државно ниво, секако државите немаше шанси. Затоа, на пример, јас 41 година април, кога доаѓаат бугарските војски, тоа не е окупација, тоа е реокупација. Македонија беше окупирана од Србија, овие само реокупираја окупирана територија, и јас така ја именувам во книгата, тоа е реокупација, затоа што никој не признаваше македонци, никој не признаваше право на собствена македонска национална држава. Оттаму гледано, македонското национално движење што го предводеле комунистите, инсистирало на македонски национален идентитет и македонска национална свест и правило све за да ја гради таа свест во текој уште на војната. Како најдобар елемент ја што го спомнувам, во ниједен момент, например, не доаѓа во прашање употребата на македонскиот јазик во текој на НОП. Значи, сите документи, сте што се пишува и што се работи е на македонски јазик. Ништо нема на бугарски, на српски или на грчки. Се е на македонски јазик, тоа е неофицијално е службен јазик, како да речам, нема одлука некаква никој донесено. Да, тоа е де-факто. Значи, да, нема одлука никој донесено, ама македонски јазик исклучи во употреба. Секако писмото е бугарско или српско, зависно од машината за куцање, бидејќи нема не собствена машина. Така. Писмото е некакво туѓо, ама јазикот е скоро исклучиво документ. Многу мал број документи се на српски јазик, која комуницирале со комунистичка партија на Југославија или со овие делегати на Врховниот штаб што биле. Инаку, тоа е еден од елементите за македонската националност кој покажува колку биле на исправна линија во овај дел од македонски национален аспект. Помна формирањето на партизанските одреди, особено во 41 година, во однос на 11. октомври, некако замира таа дејност 42-та година, но сепак, која има главната улога, кој е идејникот во сето тоа? Дали комунистичката партија или постојат некои други партиски субјекти? Во 41-та зборуваме. Да, на 41-та. Таму е исклучиво комунистичка. Да. Скоро сите борци на Прилепскиот партизански одред, например, се членови на комунистичката партија и сите борци 41-та, дури и 42-та, 95% веројатно се членови на комунистичка партија. Инако не замира. 42-та година е многу интензивна година за партизанските одреди. 9 партизански одреди се изфрлени. Замирањето е на крајот на 41-та и почетокот на 42-та, кога имало дилеми затоа што настрадале првите партизански одреди, па почнале да се прашуваат дали е исправна тактиката, што пак имал улога бугарскиот делегат на бугарската комунистичка партија, Бојан Болгаранов биш, и тој ја форсирал тезата како и во Бугарија дека нема услови за партизанска борба и почнале и меѓу нашите комунисти да се јавуваат такви дилеми. Ама веќе од средината негде мај 42-та веќе ги нема тие дилеми и до крајот на годината се формирани 9 партизански одреди, што е импозантна бројка за услови за Македонија. Апсолутно. Она и во 43-та година се влезе со една солидна основа за да се продолжи. Та. Не случајно ова го поставив така прашање. Бидејќи многу често ни се забележува зошто главната водителка е комунистичката партија, која што во Македонија е создадена 43-та во Тетово, нели на 19 март, како беше? Така. Само прецизно не е комунистичката партија, централниот комитет на комунистичката партија, инаку постои комунистичката организација пред. А сепак таа групација политичка во себе успева да ги приближи и оние кои што се либерално определени, по-демократски, во некои други идеологии определени. Меѓутоа, главниот носител или авангардата на сето тоа се појавува таа комунистичка групација. Но, значено е што македонската ослободителна борба почива на два основни сегменти. Тоа е социјалниот и националниот момент. Како се одвива сето тоа? Гледам дека ти посветуваш внимание и на таа платформа која што ја разгледуваш во книгата. Значи, цела работа се одвива смислено, ништо не е случајно. Да. Од прилика, значи, тие што се занимаваат, што се специјалисти со за овај период, знаат дека платформата тогашна во борбата се темели на она што се викаше Народен фронт, платформа на Народен фронт.
Тоа е од 35-та негде година и 7-миот конгрес на Коминтерната, кога се сваќа дека фашизмот е најголем непријател и дека не може да се делат баш партиски толку многу и дека мора да се прави некој широк фронт и широк основа на борбата против фашизмот. И од тогаш се води таа борба, сите да се привлечат што сакат да се борат против фашизмот без разлика на идеолошките убедувања. И на сите, на секаде тоа било, не било само Македонија, уште повеќе било на другите места изразено отколку кај нас. Проблемот кај нас бил што и немало многу што биле, како велиме, либерални. Немало биле либерални, имало некои граѓански политичари, меѓу све, она не беле воопшто, она, што инклинирана кон опозиционите партии во бивша Југославија, типо начин тоа е тоа, и после тоа се приклучиле, подоцна успеале да ги привлечат во НОП и да се приклучат во борбата антифашистичка, а тоа било секаде. Например, знаете, на Авној, например, е доктор Иван Рибар, што воопшто не бил комуниста, тој бил председател на Авној и после војна. Како што ги имаме, има и во Словенија. Како, па затоа, тоа ви кажувам, секаде тоа е обшта тенденција на движењето да се направи широк антифашистички фронт, така го вика, и се трудеа да го направат и скоро сегде го направеа привлекувајќи други луѓе. Меѓутоа, секаде и основната сила останала комунистичката партија, оние младинци комунисти, кои што ги викале скоевци. Скоевците. Пред се тие, затоа што во бивша Југославија, в 41 година, фактички имало само 8.000 комунисти, а имало над 35.000 скоевци. И основната сила произлегувала од таа скоевска организација во борбата, не од директно, овие биле и постари членови, обично, со повеќе години во смисла на она. Во секој случај, како врвело времето, таа основа се ширела се. Како не можете да направите 30.000 војска со, не знам, 1.000 комунисти имало во Македонија. Се ширело, особено кај селанството. Многу од селанството ја сфаќа оваа борба. Цела борба идеолошки или идејно била поврзана со илинденската традиција. Луѓето тоа го разбирале во Македонија и многу лесно можеле за таа национална приказна да се фатат и да се вклучат во борбата. И така Македонија стигна до 25.000 војска, 20.000 војска пред крајот на војната, пред мобилизацијата. После тоа и поголема е војната. Ајде спомнеме некои луѓе кои што се активни во тој период, а се значајни со некои своји идејни определи. Мислам дека убедливо најзначајна фигура на македонската национално-ослободителна борба е Кузман Јосифовски Питу, заради тоа што бил еден интелектуалец во серијски и исклучително ангажиран во организирањето и на партизанските одреди, меѓутоа и во концепирањето на ова македонска национално-ослободителна платформа, што ја велиме. Бидејќи Кузман Јосифовски Питу учествувал од предстората светска војна, ги имал и до ние контакти. Тоа е сега посебна тема, како се стигнало до таа платформа. Знаете, тоа е врзано со македонската, како се, македонски литературен кружок во Бугарија. Да, и на тоа цели всакав и тоа да значи, го спомнеме. Мора Кузман, ако го дојсиме, затоа што Кузман ги направил уште 39-та контактите со нив и преку нив стигнала таа платформа за Федерација Македонска, за македонска националност, за извојување. Тука се познати имиња, да не ги спомнувам. Рацине овде, инаку се Вапцаро, Вапцаров, Антон Попов, Колен Неделков, Михаил Хматракалев, сите се ти Ангел Жаров, исклучително важна личност во цела ова наша национална македонска приказна, Васил Ивановски Бистришки, кој ја дал таа основа во 30-тите години, секако ја знае, е издадена. И една има и многу стати напишано, што дури и во Америка се печатале, и преку тие луѓе, Кузман Јосифовски и таа студентска комунистичка младина во Вардарски одел на Македонија, ги взела тие работи и од 41 година врз основа на тоа се држиле за ова што ви кажувам, изградба на македонска национална свест, изградба на македонска национална платформа за стигнување до македонска држава. И тие се, таа е таа линија клучна за нашиот развој, сегашен и стигнувањето на таа држава и мислам дека Кузман е во таа смисла незаменлив во цела таа борба, секако. Има и други во ова, меѓутоа Кузман е тој човек што многу е заслужен во цела таа македонска борба. Да, не случајно дел од нашите колеги го поистоветуваат со ликот и делото на Гоце Делчев, ако Гоце Делчев во индијскиот различен период. Да, различни периоди, временски, Кузман е тоа. Има и други значајни. Тука се... Исто така, морам да признам, во нашата историографија многу негативно и
Малце е тендициозно, не малце, малце повеќе е тендициозно, ликот и делото на Светозар Вукманович темпо. Сметам дека од она што може да се прочита, темпо не бил воопшто негативна личност за македонската историја, поготово овај дел 43-45 година, кога бил многу заслужен за развој на борбата, бил учесник во сите овие концепции за македонска национална држава, за македонско ова. Постојат и илјадници документи каде што човекот се залагал за обединување дури на Македонија, и ако префрлат дека бил противник, сосема е неточно, тоа е веројатно дојдено преку овие повоени информбировски антимакедонски кампањи, кога темпо беше обвинет за главен джелот во Македонија на бугарите, како што велеа тие, па после 91 се префрли во нашата историографија и во нашата јавност дека работеше нешто против Македонија, сосема не точно. Дури интересно, јас го имам и цитирано, инсистирајќи на обединувањето на Македонија, на Вардарскиот, Соегејскиот и Пиринскиот дел, темпо е уште ноември 44 година деградиран од сите должности во комунистичката партија и ставен на располагање точно од ова причина, затоа што инсистираше на обединувањето на Македонија, дури и јавно. Дури и јавно, например, во Битола на 7 ноември има голем митинг во повод Октомвриската револуција, темпо на единствен таму зборува на митингот дека Македонија треба да се обедини. Так. Уште полошо, на 13 ноември во Белград, 44-та, во Белград на заседанието на антифашистичкото собрание на Србија и пред странските мисионери англиски ова, станува на говорница и зборува за Македонија и за потребата од обединување на Македонија. И одма после тоа англиската воена мисија Фицрој Меклин поднесува протест кај Тито за говоро на темпо и за инсистирањето дека има Југославија територијални претензии код Грција и дека е тоа недозволиво. Веќе на 17 септември има состанок на ЦК на КПУ заедно со делегати од Грција и од Бугарија на комунистичката партија. Темпо и таму инсистира на тоа дека Македонија треба да се обедини цела и не можат да го вразумат дека неќе никој да попушти во цела работа. И на крајот е сменет со одлука на ЦК од сите должности во она и ставен на располагање, така го викаја тоа, на мраз, што би рекле со денешно време. Во таа смисла сакам да кажам дека човекот има и други, многу примери да кажам и во теко на војната, човекот е непотребно оцрнет во македонската јавност и она. Навистина е многу заслужен со некои многу важни процеси што се во полза наша. Знаеш, Александар, никога ја работиме историјата, свесни сме дека таа не е ни бела ни црна. И дека нашиот занает е да ги откриваме и другите нијанси на боите. Е сега, кога ти ги разгледуваш овие прашања, забележувам дека ја следиш развод на платформата и идејните основи до АСНОМ и за време на АСНОМ. Може ли тука да... Да, затоа што со АСНОМ се затвора прашањето за македонска држава, се затворат сите скоро елементи што една држава е права држава, македонски јазик, знаете, на АСНОМ се донесува одлука за македонскиот јазик, како на сите тие основни работи се завршуваат и тука нема што повеќе да дискутира платформата, како што гледате во книгата веќе продолжува ангажирањето за воегејска и за вопиринска Македонија од август до декември негде јас ги разгледувам прашањето, како може и после тоа, ги разгледувам затоа што платформата е затворена, формирана е со АСНОМ македонската држава. Сега е прашањето единствено на АСНОМ што не е затворено прашање од македонското национално прашање, обединувањето на Македонија. Да. И затоа тие се две работи после АСНОМ што пред македонските државници, сега ќе ги речам, затоа што веќе државата е формирана, не се повеќе револуционери, сега би биле државници или државни функционери, пред нив стои една борба за евентуално обединување на Пиринскиот и Егејскиот дел на Македонија и има напори, како што може да се види во книгата, од сите, на сите нивоа. Значи, и од југословенските значи раководители има дури и од македонските се како е. Може да спомнеме неколку. Уф, многу е, многу добри примери има. Јас сум многу добро во тоа, воодушевен сум, морам да ви признам, од некои чекори што навистина многу силно се интересирали, силно
се обидувале да се реализира и едното обединување и другото, со тоа што се различни ситуациите со Грција и различни со Бугарија, не можат да се исти. Значи, со Грција има проблеми одма после Аснов, настануваат проблеми, веќе во септември грците одат на договарање со бегалската влада, тоа е ЕАМ, или Комунистичката партија на Грција, одат на договарање со нив и, бидејќи се договарат со нив, никој таму друг не му прифаќа македонска национална борба или национален идентитет или ништо, тоа морат да го избришат. И кога почнуваат да го бришат, македонските борци се побунуваат во рамки на ЕЛАС и добиват поддршка од вардарскиот дел овде. Веќе во почетокот на октомври единиците македонски, тоа се два батальони, Лернинско-Костурски и Воденски, преминуваат во вардарскиот дел и на 18 ноември се знае во Битолеа формираат егејската бригада, така наречена. И таа е цело време закана дека ќе ја пуштат назад да се врати, дури еве пак за темпо ќе се вратам. Има преговори со представници на Грчката комунистичка партија и директно со документи од нивни извори им се заканува дека Југославија ќе пушти војска, ќе го освојат Солун и ќе ги избркат грците и тоа е паника општа, бидејќи Југославија реално е сериозна воена сила веќе јасента 44-та година, секако тоа не можеше да се случи заради тоа што англиските војски веќе беа истоварени во Грција на 31 октомври се истоваруваат веќе пред ослободување на Битола и на Прилеп, да речам, пред да почне Кајнас. И веќе тоа би значило судир со Велика Британија. Со сојузниците. Тоа е не бесмислена работа. Тоа е една од приказките што од име на Солун, тоа е бесмислена. Тоа е како 94-та, кога некој рече, одржиме Солун, во Солун конгрес. Тоа е бесмислена работа. Немаш сила, едноставно, не заради друго. Тоа е бесмислено, затоа што никој нема да направи Трета светска војна заради она. Не можеше, иако инсистираја некој како темпо, што меа многу повеќе револуционери, а многу помалце политичари, дека можат да го направат тоа. Ама Тито и другите што ги викаме и денес реал политичари, ја слегоја топката на ова. Тоа е за Грција. За Бугарија уште повеќе. За Сопиринскиот дел на Македонија, таму уште повеќе. Октомври и ноември се запнуваше за обединување на Пиринскиот и Вардарскиот дел. Повторно темпо инсистира на тие и кавгите ги прави. Меѓутоа таму па бугарите не толку како грците директно да одбиват, некако на политичка база миц по миц ја разводнија работата, ја пикнаа цела работа, ја ставија во Југословенско-Бугарска федерација и тогаш да се реализира тоа, како што вравеше времето, не биваше и тоа ништо, затоа што уште, например, јас ги имам цитирано, има две телеграми и до Сталин, и до Димитро, до бугарското раководство, од американската Стер Департмент и од британскиот Форин Офис, каде што исклучиво тврдо се застанати дека пред воените граници на Бугарија не смеат да се менуваат и не иди во обзир да се направи никаква одстапување на територија на Бугарија на Југославија. И Сталин, и Димитров, и Тито, сите се држаа на тоа дека не смеат, затоа што се уште војната не е завршена, како да ви кажам. Се уште се воени сојузници што не смеат такви чекори да си дозволат да влезат во нова војна заради Пиринскиот дел на Македонија. И така, таа работа малце по малце беше веројатно во план да се реализира после 45-та. Со информбирото, мислам дека тие, и во таа смисла, ние македонците со информбирото се најоштетени. Веројатно да не беше информирото, таа културна автономија ќе продолжеше и ќе имавме некакви шанси за обединување и после 48-ма. Со информирото тоа прашање се затвори на наша штета и на македонците. Да, и мислам дека инсистирањето да не постои културна автономија во нашите соседни држави е сепак влијанието на големите сили. Да, да. Добро, тоа беше кавга голема. Информбирото е голема кавга во ова. Не, не го имам во предвид само информбирото. Туку, оно што кај нас недостасува, барем во однос на македонското национално прашање, ние не успеавме да обезбедиме барем таа културна автономија кај нито еден наш сосед. Значи, ја обезбедија. Не, кратко време во Бугарија, да. Значи, прекина со обезбедена е, да. Прекина со информирото, затоа спомнувам, за во Грција не идеше во предвид, затоа што... Не доаѓа, тука... Значи, тука, не можеш тука, да обезбедиш кога грчката тука влада после Варкиза, 45-та година... Апсолутно.
неќи да стане збор за македонци, не за културна автономија, таа работа, мислам, тоа е незамислива работа. Инаку има. Постојама... Значи, мора да се, затоа веќе навлегуваме во детали. На крајот на 43-та веќе година и 44-та година, која комунистичката партија и ЈЕЛАС, тогашно во Грција, контролира, па, стигна до 95% во цела Грција да контролира територијата ЕЛАС. Тоа е, како да ви кажам, држава. Германците контролираа само патиштата, буквално ништо друго. И се отворија и македонски училишта. Значи, преку оваа линија, партизанска, ајде ја речиме, и комуникација, се отворија и македонски училишта, се направија македонски организации, се направија дури и македонски батальони, ги споменам веќе. Сега речем, додека можеше тоа приказка да се тера, да се обезбедат национални права за македонците, нашите овие раководители, да речем, од Вардарскиот дел поготово, ја тераја таа приказка и инсистираја на неа. Дојде до ситуација веќе да не е можно никој да неќи да разговара за тоа. Тоа исто како денес да речиме, и сакаме во Бугарија, дајте ни културна автономија за македонците, нема никакво разбирање од другата страна, разбирате, тоа сакам да кажам. Веќе е затворена како приказна, додека имаше можност, се случуваше нешто, повеќе или помалку, подобро или полошо се случуваше. Се затворија тие работи, особено со ладната војна. Ладната војна почнува со Вркиса, јас така велам, меѓу големите сили. Уште војната не завршена, Англија интервенира и ги враќа десничарите на власт, кои велат нема македонци. И завршува таа приказка, иако имаше тој обид со граѓанската војна во Грција, ама надвор од мојата тема да не ја шира. Така, така. Ако е асном, значи, 2 август 1944 година, како стигаме до Народна Федеративна Македонија? Па да, таа сум е Народна Федеративна Македонија, Демократска Федеративна Македонија. Да. Како се движат со асно... линии? Да, тоа е уште во текот на војната, таа е таа приказка од пред Втора светска војна, она што реков. Значи, главната идеја беше и комунистичка особено, преку Трета интернационала, дека македонското прашање треба да се реши во рамки на Балканска федерација. 41 година тоа веќе почнува да оди дека тоа функционира, особено преку Бругарската комунистичка партија, затоа што тие беа и главните носители меѓу двете војни на таа идеја. Функционери македонци што биле во рамки на Бугарската комунистичка партија. 41 година веќе постепено почнува да се сваќа дека тоа е едноставно немошно. Не дека е лошо, туку е неизводливо практично, затоа што треба да победат тие велеа комунистичките сили и во Грција и во Бугарија, во Југославија тогашна, и дури тогаш такво нешто да се реализира. Како оди времето, сваќат дека тоа едноставно е неизводлива, невозможна мисија, што би рекле со денешно она. И полека се искристализира мислата дека овај дел во Македонија, Вардарскиот, ќе се избори за своја национална слобода, ќе се избори за своја македонска национална држава и како Пиемонт ќе ги обедини евентуално двете. И таа е таа идеја за слободна Македонија, за обединета Македонија во слободна Југославија. Тоа е од 43-та година, тоа е пак со тем поврзано. Таа идеја е веќе дефинитивно прифатена како македонска национална платформа на преспанскиот состанок 2 август 43-та година и таа е залегната во манифесто на главниот штаб октомври 43-та година. И јас детално ги анализирам и приговорот, баш на таа точка приговорот на манифестот, што го напиша Киро Глигоров и неколку тие други во Скопје, од акциониот комитет, токму на тоа се повикаја, затоа што се е во ред, окей, со манифесто, ама знаете, вие не ја третирате Македонија како обединета. Иако не е точно, има делка и што во манифесто е декларативно кажано за обединета Македонија, меѓутоа не е акциона поставено никако. И сите што беа на слободната територија, беа свесни за тоа. Кузман Јосифовски питу се расправа со овие од Анок, бидејќи тој го формира, тој контактираше, тој го водеше фактички Кузман Анок и пробваше да им објасни во шо е работата. Значи, цела приказка е врзана малце од порано и е поврзана со така наречениот балкански штаб, што темпо се обиде да го направи. Да, можеме да го објасниме, да. Затоа е таа не е исфрлена како акциона паралела. Значи, од почетокот на 43-та година, која темпо доаѓа во Македонија, неговата задача, освен да ја разгори борбата во Вардарскиот дел на Македонија, што ја добило Тито, беше да направи балкански штаб на партизанските движења на балканските земји,
кој ќе го спречи враќањето на кралските војски, четници, не знам, зервасовци во во Грција и други, кои ќе ги спречи да се вратат на Балкано и да го обноват старото кралско уредување. Таа беше генералната идеја. Темпо кога се враќа во Македонија, еднош 8 месеци, 9, преговара со сите партии, со бугарската, албанската, грчката, значи со македонската овде, преговараат и се обидуваат да направат на еден штаб кој ќе ги води сите партизански војни и ќе ги спречи евентуално истоварување на сојузниците и враќање на тие. Бидејќи во тие преговори, Темпо се сретнал со исклучително силен отпор да се создаде не толку штаб, да се признае правото на македонците на самоопределување. Грците неќат да, бугарите уште помалце, неќат ни да учествуваат прво, обструираат цело време. Грците де прифаќат, де откажуваат. На крајот цела работа за тој балкански штаб и за цело македонско прашање стигнува до Велика Британија. И Велика Британија преку нивниот представник кај Тито Фицрој Маклен исклучително жесток протест дава до Тито и му се заканува дека ќе застанат сета помош на југословенското движење британска ако Темпо не прекини со работата на балканскиот штаб. И Тито со телеграма во мислам дека е во ноември почетокот сега може да грешам, го повикува Темпо та задача. И тогаш сфатија сите кај нас дека евентуално инсистирање акциона на обединувањето на Македонија ќе ги скара не се со зерва со овие сите што секако се скарани, што се противници, идеолошки, секакви, тука ќе ги скара и со сите комунисти на, на Балкано, ќе ги скара и со Британија и едноставно сфатија дека таа работа на тој начин е неизводлива во 43. и 44. година и затоа тие го признават правото. Значи, Тито и Комунистичката партија на Југославија го признава правото на македонците да се обединат, ама не акциона. И тоа му го кажуваат на делегацијата македонска на Виш што оди, 44-та година, Ченто, Чучков и ова, му го кажуваат и нив дека едноставно нема проблем. И ние сме за, и јас тоа и го пишувам. Значи, би било идиотски од политичка гледна точка Тито да не сака обединување на Македонија. Исклучително сака. Се шири неговата територија и неговата мојка. Колку поголема држава Југославија, толку Тито е помоќен лидер и она. Особено ако има и друг излез на море. А имаше да замисли тоа. Па така и го обвинуваја. Имаше и карти дека сака од, Црно, од Јадранско до Црно море. Не е само Егејско. Да, Црно море за Бугарија да ја вклучи во цела приказка. И да направи таква федерација, тоа е исклучителен интерес на југословенското движење. Абсолютно, и тоа е веќе тоа, се факторизира. Значи, имено. И никој нема да речи на тоа факторизирање на снејќем. Така и Тито воопшто не бил против. Затоа ви велам, паролата е обединета Македонија во Југославија. И тоа е во полза на Тито, исклучиво. Само не е сам на овој Балкан, има многу фактори и не му дозволија тоа да го направи. Важно, во секој случај, тоа му беше кажано и сите го сватија. Па, например, Ченто е еден најголемите поборници за Македонија во Југославија. Значи, кога оди на Вис, и после разговорот со Тито, Ченто пишува една статија во списанието Нова Југославија, што е официјален орган на Националниот комитет за ослободување на Вишо се печати, каде што пишува најпофални, најпанегирични зборови за Нова Југославија и за македонците во, во Нова Југославија, и дека исклучително тоа е избор и нема друг. Ама има и многу други, не е само Ченто што го... И претходно го пишеле во Видненски пат, и Линденски пат Вестникот Ченто има исто таква статија уште во април, дека македонците се определија за Југославија, дека нема кај да на друго место да барат слобода и во таа смисла. А инако е многу интересно, ајде да го спомниме, ако имаме време. Значи, ако имаме време, многу интересно и многу според мене е важно, негде во, во февруари 44-та година, Димитар Влаков и Владимир Поптомов, кои се во Москва, добиват наред барање од Сталин и од тамошните раководители да направат преглед на македонското прашање. Пишуват едно исклучително обширен реферат, мислам дека има негде во ракопис над 50 страни, се не ме фаќете за збор. Зафатена историјата од 19 век на Македонија до сега, сите овие решенија сега што ги зборуваме, Балканска федерација, независна Македонија, судирите во македонското движење, све е напишано. Се. И самите тие од Москва и Владимир Поптомов, кој после стана многу голем бугарски експонент, абсолютно. И тој го подпише истото и кажа дека единствено решение да се реши во текот на Втора светска, реално решение да се реши во Втора светска војна е Југославија. И така е прифатено на што се вика Југословенско решение на македонското национално прашање, затоа што тоа било реално гледано единствено можно решение во тоа време.
Балканското решение веќе не функционира, Грција нема шанси да помини, затоа што англичаните завзедоја и тоа е тоа од прилика. Сега да кажем, од повеќе места, на повеќе ниво, југословенското решение се свати тогаш во тоа време како единствено можно и так, тоа беше тоа што, како идеја на основа, ја истера македонската приказна. Секое друго беше губитничко. Апсолутно. Еден краток заклучок, може ли да ми дадеш? Бидејќи нашата публика не е резервиран, мислам, оспособена. Да, проблем многу често во јавност се зборува без да се знае. Да, без да се читат документи, знаете вие. Не е оспособена, да. Еден краток заклучок. Дали нас не формира историјата или ние формираме историја преку нашата борба? Секако, мислам дека е интерактивен односот и нас не формира историјата и ние ја формираме историјата. Затоа кажав на почеток. Се вклопивме на право место во право време и тоа значи дека не формира. Меѓутоа и ние се изработивме домашната задача, храбро се бореа, умно се бореа и се изборија. Ако се присетам, знам дека во поголемиот дел на останатите југословенски народи, многу побрзо и поинтензивно се одвиваше помошта, она материјалната страна на сојузниците. Кај нас тоа не одеше баш така, повеќето луѓе се подпира на она што го нуди домашниот терен. Кога почна сојузниците да... Тоа се веќе пролетта 43-та година, се првите мисии, тоа е малце подоцна, што е нормално. Што е под, да. Значи, нормално е од причина што англичаните, пред се англичаните ја работеја таа работа, советите беа многу далеко, имаја своји проблеми. Советите ги немаше ни на Асном. Значи, не можеше да ги има, затоа што беа далеко. Да. Германците беа пред Москва, не знаја кај му е глата, што викаме она, камо ли ова, друго беа британците, дури и американците не можеа, затоа што... Па и нив му беше тешко и на англичаните, затоа што беа истерани во Египет, па авионите тешко летаја до Југославија. Добро е што имаше капитулација во Италија, па... Тоа е веќе 43-та и тогаш почнува и затоа тоа сакам да го кажам. Веќе со капитулацијата на Италија, Албанија им стана исклучително бисто. Фактички, првите мисии за Македонија се изфрлени во Албанија, па дошле во Македонија, кај главниот штаб во Црвена вода. А нешто подоцна, темпо се сретнали со да грците. Само да кажа дека Црвена вода е во Дебарца. Да, во Дебарца, во Западна Македонија, пред да забегат, инако партизанските единици под притиску избегаја во Мегленско, па таму со нови мисии, британски и помош почнала да стигна. Инако тоа е важно исто да се кажи. Исклучително добро функционираше таа соработка меѓу партизаните од Југославија и Грција, ги речеме државите, инако Егејска Македонија и Вардарска Македонија во случајот. Исклучително добро, базите на партизански од крајот на 43-та до крајот на до Асном, значи скоро цело време имаше бази во Леринско и во Мегленско. Постојани партизански македонски бази имаше таму. Добриво е Радосављевиќ Орце не мрдна 9 месеци од базата во Баово село во Зборско село во Мегленско. Сега да речам, Зборско е во Мегленско и таму беа стационирани и оттаму се координираа акциите. Многу беше тесна соработката и многу добро работеше и преку тие бази идеше помош. Дури едно време грчките партизани молеа преку Тито англичаните да им дадат оружје и нашите партизани да им го пренесат, затоа што нивните врски беа прекинати, аеродромски, мислам, врските не беа прекинати, аеродромите што ги имаа за помош беа од германците уништени, па едно кратко период преку Југославија бараа помошта да им се прати. Сакам да речам, има на многу начини таа помош стигнувала. Малце е подоцна од другите ова вие што прашувате, значи подоцна е од другите она затоа што таму имаа поиќе контакт со англичаните. Меѓутоа стигнуваше нешто. Не е пресудна. Не е пресудна. Темпо и за тоа е крив многу, малце темпо има еден збор многу интересна приказката. Држи некоја конференција, не знам каква, каде што се построени негде околу 6-7 милиони борци на Еласт во Тесалија. Пред темпо во тие преговори за Балкански штаб се наоѓа токму таму, заедно со грчките родители и со Кочи Дзодзе од албанската партија. И го повикуваат да држи говор. А присутни се и британските воени овие офицери.
И тој им држи говор против британците. Им вели на грчките војници, немојте да ве лажат да, да се продаите за англиски гајки. Достално. Мислам, навистина навредлив говор одржа. И меѓу другото, тоа беше причина ова што ви кажувам, после да реагират кај Тито англичаните, така, да го повлечи темпо, затоа што ги вреѓа во најмог рака детактичен. И Тито писмото така им го пиши на темпо, телеграма е. И пиши телеграмата, се однесуваш како слон во сладкарница, со сите се скара. Александр, јас ти благодарам за твоето учество. Мислам дека интересно нешто кажав. Да, затоа инсистирав на примерите од книгата. Драги гледачи, добра ноќ и до следната емисија во четврток. Пријатно!